Nesave propovedija, osnovna propovedija, jali da panda kate crkva me šunava len, ili si le but live propovedija. Me šunava len. Me khere šunava len razna propovedija, ама највише што мо даде шунава Маре Милче. Шунава len razna propovedija. Ама највише мо даде шунава propovedija Маре Милче. Amen. Amen. So šaj te džinen manca ko delo e Devleski. Dali svatinea? Šukari, slava e Devleske baši o Reinhard Bonnke, slava e Devleske baši Benny Hinn, slava e Devleske baši sa o propovednikja, ko si te iskreno so propovedinena o slovo e Devlesko. Ама na nekomu tereno, ne ki vaver niva. Me bišalo ki vaver niva. И adaleske me mangava te oven manuša so te kerena manca buti zaedno. Isto niva. Svatinena i poenta. Nesave manuša na cenina amare propovednikon, veličinena razno propovednikon so trebela da, so na trebela da. Svatinena. A i okova propovedniko, i okova propovedniko. A ponekogaš vrska nane nesave propovednikon so kerena lafi. Aj, znaime tari Biblija, ама nane vodime taro Duh Sveti. Dali vodime taro Duh Sveti? Amenge е потребно Дух Свети. Amen. Te otkrinela amen o Дух Свети. Amen. Дух Свети кога нешто отклинела директно ко срце, прела до срце. Aleluja. А isi propovedija so anena šukare gođake. Kerena samo ti godi, kerena bumbari. Em tu ovea bare šereskoro, a to srce plitko, tikno, kudle baba, pin. Vaver verujnea. Pale kotar phutli baba, pale vaver verujnea. Soske to srce е plitko. Ne izdržinela o bure, o nevolje. Ka služine li, Fredi? Ajde. Aleluja. Slava Devleske gol. Niz ko sa amen so keraja, služinaja, molinaja, slavinaja, bilo so te kera, ako na daj slava Isuse, sa e čučo. Niz ko sa dela te proslavil ko Isus. И doleske ko ovi propoved, niz ko sa so keraja ko amaro životo ki crkva, da trebela o Isus ko prvo than. Ako nane temeli o Isus, but manuša kerena, but šukar manuša ka oven spasime. Nane te oven spasime. Dova manuša so kerena šukar dela, nane te oven spasime, ako nane o Isus. Dova manuša so religiozna ko crkve, so čhivena prvo than, sa nešto čhivena, sekoja religija čhivena prvo than nešto. Nane Isus, Isus vtoro, treto, nane te oven spasime. Trebela Isus te ovel prvo, prvenic. И so vakergja pastori, na trebno sekogaš lafi. Trebno delo, da me ka kera tumenge iskustvo ki buti. Ki sekoja pauza, me lava mange pani. Pani lava. И jekh manušni so biknela athe premetingja man. И sekogaš panda pre te phenav, mange a voda. Na, da. Koga džava pre te phenav, mange voda, znam, a na mange pani. И ka džare dugo vreme, sa pani, pani, ništo na pijava, pani lava. И džane so phengja mange? Dikhlum tutar niš akava, me da počingjum veke sa pani te pijava, veke ništo na pijava. Da. Da. Dali manušnjake me te phenav sine o pani zdravo, so korale zdravo, da, ništo na te verujnel ma sine, ama koga dikhlja mo delo, Точно. Дека me stalno pani, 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 и oj da pani te pijel. Ja. Ама me na pijava veke sok, ja frdingjum sara, samo pani, tutar niš. Samo pani. But i bitno delo. Da. Em ko amaro delo trebela te ova istrajna, za da nekoj te sledinel amaro delo. A o religiozno sveto kerela le samo zarad te kerel le, gotovo. Doleske nane plodi. Maske. Да не огорено, огорено кога овие истрајно ко нешто. Амин. Истрајно тоа е ти црква кога бе. Истрајно тоа е Библија кога читине. Истрајно тоа е кога молинеа тука. Истрајно тоа е кога кереа шукар лафи. Истрајно, ко са. Ем некој си со слединува тука. Ту на џане. Ме на џанум и манушните кама слединувам. Ме на кердум заради манушните пио плани. Ме кердум ова лично манге. Кера. Ама дикела некој, некој дикела ту, некој слединува ту. А ту на џане. Ако лошно џаја, лошно некој слединува таму. Џаја шукар, шукар некој слединува. Алелуја, слава Девлеске. Втора Летописи, 7:14. И ако се смири мојот народ, кој се наречува со моето име, и ако се помоли и го побара моето лице, и ако се откаже од лошите патишта, јас ќе го послушам тогаш од небото и ќе му го простам гревот и ќе му ја излечам земјата. Амен. Девлеско ветување. Но ајде џа редо по редо. И прво бути, и ако се смири мојот народ, ко христијанско народо, најбаро проблеми тано гордост. Се смири, значи, има понизиш. Понизност, ко не се преводи ако се понизи мојот народ. Ова понизност. Најбаро проблеми тано о гордост. Соске? Соске амен бизо дел кога сме, сегде родинген, те пера мари празнина. Со сетинеа лаќа. Ко ќера, ко вртија, на џана, ко телесно нешто си тано, а тие тано тај сана. И клем дека наши. Некоја ло проповедингјам Евангелие, ја ме примингем Исусе, ја на разбирингем дека о Исус педала мари празнина, кога ма живот. Ја ме сме ни прво љубов. А ме на џана се те молинамен. Ама јас не ки црква. Мангаја сме прален. Таро љубов са ќера сме. На џана сме те проповедина, на џана сме Библија. Ништо на џана сме, ама сме ни љубов, сме но жаро. Растеа сме па ко Девел. Секогаш размислинаа, секогаш медитиринаа баш о Девел, баш о Исус. Една сара од ова наша всари. Така, сиклем те читина Библија, сиклем те молинамен, сиклем те проповедина, една хари почингем те гординамен. Јакана мене одолеске, по адава начин, нашти поднесинамен, ќе општо ко христијанско живот, не знам ќе га црква. Нашти те поднесне пе ќе. Соске ко си стихова ќела о Исус, како можете да поверувате кога си ја барате славата еден од друг? И о гордост тано најбари пречка. И одела ќела, ако се понизи мојот народ, прво го ти треба и понизност. Ај кај кадава, понизност, Прва Петрова 5:6. Ваќела, понизете се пред силната Божја рака и Господ ќе ве возвиши. И Господ ќе ве возвиши. Амин. Исто и гордост ко Исаија 2, и си бут цитати, одолеске не са века ка ваќеравен. Исаија 2:17 ваќела, само Господ ќе се возвиши во тој ден. Секоја гордост човекова ќе падне. Кога тогаш гордост и човечко ка перел, единствено о Девел треба да возвишимо. Исаија. Исаија 2:17. О Божјо народо треба да ќоки и гордост, треба да променинел пе. Ако мојот не се си услово дел дела. Ако, чим ако, значи амендар зависува амен, треба да променинел. Ако мојот народ се понизи, се понизи, значи, е Девлескоро народо ки пхув уле бут горда. И одела понизност. Амен. Значи, ваќела Исаија 2:17, Јован 5:44, е Прва Петрова 5:6. 5:44. Јован 5:44, Прва Петрова 5:6. Јован. Јован 5:44 вели: Како можете да поверувате кога си ја барате славата еден од друг? Одоа дали гордост. Второ бути слава. И ако се смири мојот народ, кој се наречува со мое име, со мое, и ако се помоли, дујто бути молитва. О христијанско народо најле стил на живот беше молитва. Најле молитвено живото. Значи, одел родела молитвено живото тоа. Саве молитви си. Керава лафи, ака ма тоа сватимо грешка, керава лафи ко целокупно христијанско живото, коте тани пречка, за да те пераварава упориште, те пераварава духот, ова е дано духот. Акава састава керала пе одел против, сас керала пе против која акава со читингем од стати, ова е дано духот. Па што духот ти позадина, е противинала пе. Ја мен требала духој самен власт е бркинале која на Исуски заради керај Девлески волја ти извршта е Девлеско слово. Амен. Амен. Ајде, Лука. Лука 18-та глава. Таро 9 џи ко 14. А некои кои беа уверени во себе дека се праведни, еќи гордост, и ги презираа другите. Им ја кажа оваа парабола. Два човека влегоа во храм да се помолат. Едниот фарисеј, а другиот цареник. Фарисејот застана и се молеше во себе си вака: Боже, ти благодарам што не сум како другите луѓе, разбојници, неправедници, прелюбници или како овој цареник. Постам два пати во седмицата и давам десеток од сѐ што придобивам. А цареникот стоеше далеку и не сакаше ни очите да ги подигне кон небото, туку се удираше во градите и велеше: Боже, биди милостив према мене грешникот. Ви велам, овој се врати дома повеќе оправдан отколку оној, зашто секој кој се возвишува себе си ќе биде понижен, а кој ќе се понизува себе си ќе биде возвишен. Амен. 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 Значи, хи гордост кај кувала. Дури ко молитве. Дури ко молитве, не само ко животот. Да. Дури ко молитве. Исус вај дека цареник, џанеа кој се таа цареник? Да. Бизо бил грешник. А фарисеј, олај тане црквена мануша. Со скиодела ќе била, ако мојот народ кој се именува со моето име, о фарисеја тане гек таро дола. Е Девлеске мануша се именува пе е Девлеске ранаме. И одело обратила пе пе народовски. Али оваја? Значи, о фарисеј, саве молитве молиѓа? Горда. Да. Горда молитве. А ќе саве молитве си? Е христијанин во денешно време. Исто ко Јаков 4-та глава од 1 до 3, а те пишува: барате, но немате, зашто барате за своите страсти, за своите желби. Значи, амен моли, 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 не, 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 молинаја погрешно мотивенца. И одолеско дел на одговорила ко маре молитве. Одол џанула, испитила маро срце, соски амен родаја не са го Лошна намера родаја. И одолеске моли, нане одговор. Моли, нане одговор. Ајде, кај читина Јаков. 1:3. На 4-та глава. Е, па не пише 1:3. Ова е 1, 3, 1 до 3, ама четврта глава, од 1 до 3. Од каде се војните, од каде се борбите меѓу вас? Не доаѓаат ли од вашите страсни желби, што се борат во вашите членови? Сакате и немате. Убивате и завидувате и не можете да постигнете. Се борите и војувате, немате, зашто не молите. Барате, но не добивате, зашто барате погрешно, за да го трошите во вашите страсни желби. Барате погрешно. Да. 100% са ќе молитве христијани гердани. Извини, Ферди, Јаков? Четврта глава. 4? 1 до 3. А, добро. Ај ка панда со дело дело. Саре требно тоа молитве христијаните. Алелуја. Псалми 5-та глава, 2-ри и 3-ти стих. Чуј го гласот на моето викање, Царе мој и Боже мој, зашто Тебе ти се молам. Наутро го слушаш мојот глас, о Господи, наутро ја праќам мојата молитва кон Тебе и чекам. 2 до 5. Псалми 5-та глава, 2 до 3. До 3. А, 2 до 3? Ова е. До 3. Наутро го слушаш мојот глас, Господи, наутро ја праќам мојата молитва кон Тебе и чекам. Амен. О христијана на џерна туџарен. Ки молитва. Молинена мангена одма, со и страст. Погон ки ленде, мангена одма, со постигате. Трпение не. Да е трпение. А кога треба ќе била, ја праќам молитвата и чекам. Амен. О христијанско народ треба кога молинла бе те џанел, ту џанел. Очекување треба. Треба ко секоја, ки секоја област очекување. Алелуја. Ти се благодариме. Очекување. Сар ту џара. Служиндор. Амен. Ме шум јум искуствија, молингепе туј трин пути, на досадингеден. Ем, уџарла срце, вича кериндор баш од ова. Ти спомнал пенески молитва, служиња. Амин. Ја веренги. Слава Небески. Модел ден, да. Не бунтовно срце. Да. Ога бе, сар бе, мели, на нели, те џале денески со сожалување. Са просјако. А не се чале денески. Амен. О чаво на просинела да родат. Него само родела. Само родела. Да. Ем, очекување таро. Џанла 100% сигурно дека ови тат, ови тат дел дел. Ден дој. Да, алелуја. А си христијања са просјаќи, алена. Са уличаја. Да. Дема дежинајра. Просјаќи, ки улица. Да. Бук христијањата веќе просјаќи, родена по просјачко начин, родена е Девестаре, мислиме дека ако со жало, вингебе Девеско дел ка со жало, винел пен ка делнен. Најде делнен дел. Дел ка делнен кога куџарен вераја, Амен. Ем, и пасивност, на, ко свето и си уџариве пасивност, уџаре, кој е тан. А ко христијанско, ко духовно живото, уџариве тано, на не пасивност. Ту уџареа, кериндор бути, служиндоре небески. Со радост, со благодарност, а гледено бел пред едотут. Амен. Ако христијанско живот, ака најде денешници благодарно унапред, благодарно небеске, и молитва ќе не сури култура на местовера. Кога некој културно, кога дела нешто тутари култура, нели? Фала вакере. Ја ѓара гледа од ова систем лелапе ко Девел. Значи, култура. О христијанско религиозно свет. А на не преку и вера. Значи, на дали ановена? Да, да, да. На не преку и вера. Значи, однапред, и благодарно молитва треба да олке амен де вера наместо култура, ова систем. Амен. Е перела ова културно систем, религиозно, световно. И унапред благодарно молитва треба да Преку вера. Амен. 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 Без култура. Вера е пред те добине, пред те добине. Јасно. Па на дикеа дека да идат кога. Да. Фала. Да. Ама и си имам више сар култура дикена, некаски кога сар културно благодарност. Тачно. Световно систем. Ги ленде. Сар нане вера. Да. Нане очекување, нане научарена. Кад те родеа нешто таро Девел, благодаринеа леске со радост дека веќе добиња ова, служинеа, бистреа веќе тоа, служинеа леске. Слава Девлеске, слава ти. Верунеа дека ка добро. Иако надења до Девел целокото живото, барем вераја ка мене. Амен. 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 Барем вераја ка мене. Алелуја. Најде бунтујното срце против ко Девел. Амен. Е, адава о Девел мисла, па ќе, ако мојот народ се помоли. Амен. Амен. Алелуја. Екна слава. Екна го побара ли моето лице, значи ако се смири гордо, сваќате, мојот народ, го дујта вела, ако се помоли молитва, и ако го побара моето лице. Е, каде да? О христијанско религиозно свето. Кога ќе веа религија, ова припадна евангелистија, не само адвентистија, евангелистија ли се? И ако го побара моето лице. Си ли разлика? Те роден нешто, ем те роден некас. Си разлика. Си разлика. Значи, о христијанско живото, во христијанско мануша, религиозна тоа ќе мануша, ова са ослониме, о Девел те роден нешто. Са нешто, нешто, фалинела, нешто, нешто, ко моли, дури о молитва, не читинге. Са ко нешто склониме. Дека ќерела нешто, ем дека фалинела леске нешто, родела нешто. Са ко нешто. И си разлика, а те роден некас Јаве. Е, о Девел очекунела те рода ле. Амен. Амен. Те чиба ле ко прво тан, ки првобитно состојба, да са остава Јаве. На дава, кога ко Исус те рода, џанеа ле ко Исус са шај. И амен дека џанеа ле са шај, родаја ле са нешто, нешто. И лески уреда дава, соске Коримјаните 3:10, 11, вика, нема праведен, нема човек кој да го бара Господ. Да. Сако нешто христијанско народо, о религиозно народо, сако нешто, сако нешто, сако нешто. Ме пред три-штар диве, ало ек мануш и пенла, Девел џанла ко право време кога те дел ма кер, денгја ма, кога и дикала ја религиозно мануш, да? Исто лафи. О Девел, со Исус именно. Денгја ма кер, а кана ме дикала, родава кај о Исус, а каде? Сфатинена, кај о Исус, а каде? Кај да? Значи, ова мануш, сфатинена, денгја ле о Девел кер, џанла кого дел, кас те дел, со те дел, ов на вернила ко Исус. На вернила ле ко Исус муло леске. Ко Исус најлесно спасител и најлесно Девел. А исто религиозно мануш, исто лафија за ракава светско. Значи, са ослонимо ко нешто. И ме пуџава ма, кај о Исус? Кај о Исус, а каде? Нане о Исус, а каде? Значи, меринаја ко ова мерило, о Девел корка благословинел тут. О Девел туја дорка кор со благословиња тут. Дури ме шунѓум религиозна мануша, некој со живнува ќе ек соба. Е, о Девел дела према срце шукарнеске, дика кексо, значи, адла лафи. Значи, о благословимо, зашто о шукар срце, а ова нешто срце. О Јован Крстител, ки пустина барило. Храниѓа пе губачкенца. На ине ле соба, на ине ле кер, на ине ле палата. Едла религиозна мануша шај фрдинѓе леске не со лафи, пенна: Казнимо таро Девел чимов ки пустина, дикта бубачкенца хранила пе. А ола живна ки палата, демек благословиме таро Девел. Ама о Јован Крстител сине со припремиње о тат. О, народа ки палата. Алелуја. Некој шај тол ки ек соба. Ама ов толо вистинско. Амин. Амин. На мерила пе ова према дали сеан ки палата, дали сеан ки ек соба, дали иси ту шижо кер, дали нане ту, дали врдар, на мерила пе према онова. О Девел дикела срце. Ако родеа ле искрено срце, а на родеа нешто, нешто, нешто во животот. Сар да се заработинге нешто, нешто на недевле. Од светска мануше дедента. А и силен. Секој изобилие. Ама најлено мир, најлено радост, најлено. Кога се родела вистинско о лице небеско, иси ле мир, иси ле радост, иси ле утеха. Амен. О Девел дела сила, дела снага саки мануше. Амен. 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 Јаверите роден неказ. Римјаните 3:10 и 11 ваќерѓе ма: Нема човек, нема праведен кој да го бара Бога. Нема. Соske сар не родена нешто. Сар звучинела ова те роде е Исусе директно. Те роде неказ, а на нешто. Еке сар звучинела. Филипјаните, 3-та глава, Филипјаните, 3-та глава, од 8 до 10. Во суштина, јас и сега сметам сѐ за загуба заради преважното познавање на Христа, Исус мојот Господ, заради кого изгубив сѐ и сметам за отпад, за да го придобијам Христа и да се најдам во Него, немајќи своја правда, која доаѓа од законот, туку по правдата која доаѓа преку верата во Христа, правдата од Бог врз основа на верата. Дикен о 10-тиот. За да го познаам Него и силата на Неговото воскресение и учеството во Неговите страдања, станувајќи сличен на Него и во Неговата смрт. И желба, јеке праведно верниковски ритани, за да го познаам Него и силата на Неговото воскресение. За да го познаам Него и силата на Неговото воскресение. Одредени правилно желба која некој родела неказ, тоа да Исус. Го бара лицето мое, лицето мое, ова е. Познавање. Кој родел Исусе, лескоро лице? Значи, одовара со институт, ако го прашање, ако ту, значи, стварно познаѓа Исусе, ама како штино тука на шага, кава, кава. Дури тогаш та гере ако. Е, тогаш ча чепра се, Исус. Тогаш та гере ако кана шалма вангате пенџараме, ова тани суштина. Таро Евангелие, ова тани суштина таро спасение. Те пенџара неказ која со таму чудесно. Амен. Амен. Одова тано неказ те роди. Иначе Исус џанла секој леке со авена пала леске, соske авена. Исус нахраниѓа 5000 народо. Ем ки крај кога ќе јавиѓа, англа која ќе, туме на авена поради син. Туме на авена поради маро. Исус џанла баш укар. Кој џала леске, соske, сар, пало со. Дали ту џаја пало нешто, ту џаја директно баш и леске те познајне ле. пенџари. Исус џанела. Одолеска викнела ќе ги одвои. Сари време, сари време. Исаија 55:6. Сари време, 55:6. Исаија 55:6. Ваќерела: „Барајте го Господа дорека може да се најде.“ Амен. Амен. Дорека е близу, повикувајте го дорека е близу. Барајте го Господа дорека може да се најде, повикувајте го дорека е близу. Амен. Ма те рода нешто, нешто. Алелуја. Те рода директно ле. Да, Исус. Те овела ме на саки желба, те тавела амаро срце, па Исуска, Исусе. Дорека е близу, слово ваќерела. Се ка авел диве кога ка манген те роден ле нај до Исус. Кога ка дикхен дека о ќеро, материјално нешто, врта, о пари, о марона, значи на ништо. Ова на дела ту мир, на дела ту спасение, на дела ту спокој во животот. Ка џане тогаш дека ови ка праста, ама најдолу. Одолеска ваќерела, дорека е време, дорека е близу, барајте го. Исусе, мангав те пенџарав ту. Амен. Колку време сум христијанин? But. И амен мислеа пенџаре, са дорека сум џивде, дела, кога го познавање, дека кога го познавање. Требала длабоко те пенџаре. А о Девел? Прва Петрова. Прва Петрова. Втора Петрова 1:3. Втора Петрова. Втора Петрова 1:3. А о Девел баш шукар џанела со прилавни. Дикхен со ваќерела. Бидејќи неговата божествена сила ни подари сѐ што ни е потребно за живот и побожност, преку познавањето на оној кој не повика преку својата сопствена слава и добродетел. Амен. Значи, о Девел најде му ќол тоа ѓар. Ту само праста пала леске те пенџаре ле. То срце нека тавнел пала леске те пенџаре ле. Ова ваќерела, неговата сила ни подари сѐ за живот и побожност. Преку познавањето на оној. Значи, кога подлабоко ка пенџаре, Амин. До каде потребен кој задоволи. Амин. Амин. Ов џанела секој ле ќе се потребни. Ама е Девлес, кој сака ќе ра, е Девлески мука, да ќе ра, ѓарета, те праста пала леске, те рода лескоро лице. Со ваќерела, барајте го Божјото царство, па после сѐ друго ќе ви се додаде. Сѐ ќе ви се додаде. Ов џанела со најду, со дрелаке, со иси, са џанела, са ка дел ту. Онако чудно начин. Е благослови мокови. Амен. Еремија 29, 12, 13. 21? 29. А, 29. Еремија 29, 12, 13. Ги обетување Девлеско. Тогаш ќе ме повикувате, ќе доаѓате кај мене и ќе ми се молите. И јас ќе ве слушам. Ќе ме барате и ќе ме најдете, зашто ќе ме барате со сето свое срце. Амен. Ќе ме барате и ќе ме најдете, зашто ќе ме барате со сето свое срце. Алелуја. Од ова ќе. Ќе ме барате. Ќе ме барате и ќе ме најдете. Ќе барате од мене, нонстоп ќе барате од мене. На ваќерела, на ваќерела ќе барате од мене. Ќе ме барате. И си разлика. Да. Значи, ако родингеме ле, бе, лично те вкусина ле, вкусете го Господа колку е благ. Ко вкусингеме ле, бе, ако родингеме Девлеско присуство те пенџаре, Исусе, сѐ подлабоко, подлабоко, ко објавинел таму. Амен. Амен. Кај ко редо савала. Ваќерден, ако се смириме од народ, кој се наречува со моето име, И ако се помоли и го побара моето лице, 29, и ако се откаже од лошите патишта, Што е тоа лоши патишта? Лоши патишта, ко Псалми прва глава, први стих, вака: Блажен е човекот кој не оди по советот на нечесните и не стои на патот на грешниците и не седи во седиштето на посмевачите. Е, ги лоши патишта. Лоши патишта, значи, ако одиш по советот на нечесните, ако стоиш на патот на грешниците и ако седиш во седиштето на посмевачите. Одова е тано лоши патишта. Амин. Е, акава ако лене те медитирина, вистинско го објавува таму. Вистинско. Проблеми тано акава. Одолеске са со нане, са со јавијал таро Исус. Са е религија, са е чучо. А од демонија о Исус со веќе кај јавена? Ко чуче тана. Одолеске пердо религии си, пердо цркви си, дикаја лен демонска. Соske чуче тана, нане Исус, без Исус чучо. Значи, нане кути те читина Библија. Соske читина? Нане кути сар читина. Соske читина? Нане кути сар молинеа ту дали правдива сленца. Нане кути сар дали кокочака, дали башиндо, нане битно. Соske молинеа ту? Со и намера ту со молинеа. Не е битно со авеа ки црква. Битно срце. Соske, коле намера авеа ки црква. Ако ко сарва нане о Исус, са е чучо. Са е чучо. И после ко чуче тана о Исус ваќела, во празни места доаѓа ѓаволот, неговите демони. Ко чуче тана вела, тогаш ќе си пристап, бе, тогаш некој насвајува, тогаш некој депресира, са шај, са шај, са шај, са шај. Са шај. Соske нане о Исус. Ем теринанге религија, религија, религија. Значи, секоја ќе религија и сила нешто англедер ко Исус. Сар, на пример, адвентистија, и се закони сабота. Англедер ко Исус. О Јаховина сведоќија, и си лен анав, о Јахова, англедер ко Исус. О православна католикија, и си лен Мајка Марија, о иконе, англедер ко Исус. О муслимања, и си лен скроз јавер, о ленде паре нане ич о Исус. И о Девол уџарла ко по народот. Те променинел какава. Значи, на обратила ленги. На обратила пе ленги. Мојот народ. Оја, мојот народ. Кој си именува со моје име. И ако се смири мојот, да, и ако се смири мојот народ, кој се наречува со моето име, и ако се помоли, го побара моето лице, и ако се откаже од лошите патишта, јас ќе го послушам тогаш од небото и ќе му го простам гревот и ќе му ја излечам земјата. Амен. Амин. И о Девол уџарла амен да акава те кера, за да амен те тола амен власт, јал. Ти клова те кера евангелизација, ти клова те поканен пе народот, ти ценен пе народот. Акава уџарла. Алелуја. Амен. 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 Значи, секова шукар мануш нане то спасимо. Авријал и си каша по пара, са и си мислена, чинија, сар о Девол пишинена ле, шукар мануша кој спасиме. Амен треба ти клова те пена дека бизо Исус нане спасиме. Дури шукар дела да. Кога ќера, ако најде у Исус аратhe, залудно. Ете ка читинов ова ко Матеј. 24-та глава. Матеј 24-та глава, таро на 25-та глава, таро 31-ви стих. 31. Таро 31, џи ко 46. Да, добро, добро. Кога Човечкиот Син ќе дојде во својата слава и сите ангели со него, тогаш ќе седне на престолот на својата слава. И ќе се соберат пред него сите народи, а тој ќе ги оддели едни од други, како што пастирот ги одделува овците од јарците. И ќе ги постави овците од својата десна, а јарците од левата. Тогаш царот ќе им рече на оние од десната страна: „Дојдете, благословени од мојот Татко, и примете го во наследство царството кое ви е приготвено од создавањето на светот. Зашто огладнев и ми дадовте да јадам. Ожеднев и ме напоивте. Бев странец и ме примивте. Бев гол и ме облековте. Бев болен и ме посетивте. Бев во темница и дојдовте при мене.“ Алелуја. Тогаш праведниците ќе му одговорат: „Господи, кога те видовме гладен и те нахранивме, или жеден и те напоивме? Кога те видовме како странец и те примавме, или гол и те облековме? Кога те видовме болен или во темница и дојдовме при тебе?“ А царот ќе му одговори: „Вистина ви велам, доколку му направивте на еден од овие мои најмали браќа, мене ми направивте.“ Тогаш ќе им рече на оние од левата страна: „Одете си од мене, проклети, во вечниот оган, приготвен за ѓаволот и за неговите ангели. Зашто огладнев и не ми дадовте да јадам, ожеднев и не ми дадовте да пијам, бев странец и не ме примавте, бев гол и не ме облековте, бев болен и во темница не ме посетивте.“ Тогаш тие ќе одговорат и речат: „Господи, кога те видовме гладен или жеден, или како странец, или гол, или болен, или во темница и не те послуживме?“ Тогаш ќе им одговори: „Вистина ви велам, доколку не му направивте на еден од овие најмали, ни мене не ми направивте.“ И овие ќе отидат во вечна мака, а праведниците во вечен живот. Амен. Амен. Дури од дејла те споиме, Исусе. Мене ми направивте. Ако нане ко прво тан у Исус, дури те шукар дејла, ако нане ко прво тан заради леске, ако на кере, дури ова да нај прифатливо. А кана вена ко Исус: „Кога те видовме, ако од овие мои најмали ми направивте, мене ми направивте.“ Значи, о служиве е црквакоро, јек јекеске која служинеа. Одова значи има служинеа Исусеске. Алелуја. И акати си кобор телесно, акати си духовно значајно. Значи, огладнев, ожеднев, странец, бев гол, бев болен и темница. Кобор си значај телесно, и си ле значај духовно. На пример, огладнев, си духовно маро. Лафи е Девлеско. Ама лафи е Девлеско, Амос 8:11. Да, за? Амос. Амос. Ко Амос 8. 11? 8. 11, 12. 8. 11, 12. Аха. Ваќерла аѓај. Еве доаѓаат денови, говори Господ, кога Кога ќе испратам глад на земјата, не глад за леб, ни жед за вода, туку за слушање на зборовите на Господ. Огладнев. Соски огладнев на Марески. Слушање на Господовите зборови. Амен. Ка овел време кога народот ка бокајлен баш Девлеско слово. Одел ка бичарел глад. И амен де си сеаме народ. Шај де да. Да. Алелуја. И одолеска Исус вика: „Огладнев и ми дадовте да јадам.“ А као значи на телесно да, шај де да, ама повеќе духовно. Ко Матеј, баш јарава ќе вале ко 24-та глава. 24? Само да ја кажам. Ајде, да. 45. И така, кој е оној верен и благоразумен слуга, кого господарот го поставил на слугите свои, за да им дава храна на време? Блажен е оној слуга, кого неговиот господар, кога ќе дојде, ќе го најде да прави така. Храна на време. Значи, амен треба да те хранинаме ко време. Амен. Е слово. Одаде ни духовно храна. Соски ка овел време кога ка овел глад, сар нека мање тишне Девлески глафи. Да. Амен. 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 Или ожеднев. Пани. А кава пани. Исус вика, секој со пила кава пани, пак ка овел жеден. О пани место ка дадне, од ова книга ко Јован 4-та глава, 13, 14. Јован 4-та глава, 13, 14. Исус во одговор и рече: „Секој кој пие од водава пак ќе ожедни. А кој пие од водата што јас ќе му ја давам, нема да ожедни довека. Туку водата што ќе му ја давам ќе стане во него извор на вода, извирајќи во вечен живот.“ Ете голем панески, ожеднев. Водата што јас ќе му ја давам. Кого ли си жедна? Баш пани со дел Исус. Бут. Ожеднев и ме напоивте. Требало е манушен да најде ко Исус за да те напоинем те. Кога мануш правела по проблеми, ко со нас учинеа. Кога доктори пошка. Кола хапија, тепио, кофино. Ко со нас учинеа. Реално е била тоа куркура месец прво ко со била да нас учинеа, мануши. Исус вика, кој пие од водата што јас ќе му ја давам, ќе стане во него извор на живот. Треба да нас учинеа Исус. Амен. Ожеднев. Амен. Или странец. Така пишнем Лука 24-та глава, 15 до 31, ама најде читнале, будјака, објаснава. 15, 14, 15. 24-та глава, 15 до 31, Лука, ој. 24? 15 до 31. Лука. Објасни. Кога најде читинале, дуј мануша џана ко Емаус. Гради ки напаѓа Емаус. У Исус појавила пред нив са странци. Ола џанле Исусе, диклеле, мучингеле, маргеле, ковингеле. А кога Исус воскресингјоти од дивен појавила пе ленца, пирела са странцо. Ола на пенџарена. Е пучена ле. Со уло во Ерусалим, кога као гради. Ола ќе на, бе, ту едино странцо ли си, вика. ви се си не јако, силно, го деља, го бичи геле, мар геле, ковин геле. А некој ма ќе вела, ти то диву штило. А он ленца фирела. Да. Ја гна ли ќе кривинка, и он са ќе вјаве, те пеме манглате џал ја верте, и ова дека ракилова ќе најде амете. Ка беше. Кога бешта ленца, ки маса, лелја маро, им пагла. И кога пагло маро, ла пенџаргери. Ем корингјали Исус, заради ленгоро невери. Па ќе вела, ја гнола дуј џене, ва ќе вела, зар не гореше срцето во нас, кога ни зборуваше патот? Се спо праѓање даро Мојсей, цело Стар Завет со пишува на Вашилевски, дека ја требала того. Ем дига кај и стана невидлив за нив. Ола диклеле сар мануш, таре ти невидливо. На дека на Исус. А само која ќа амаре телесна, а мене што дикаја. На грли отиде од нив. Само стана невидлив за нив. Ов сегде, ов сегде, ов ленца видливо постојано. Значи, судека е таа. Судека. Од настан читиме на Акела и си отиде од нив. И само стана невидлив за нив. Значи, дикава мануше, да ти на дикава. На дикава ништо, а ова те присутно. Јас ќе бидам со вас, со сите. Амин. Исус агате присутно. Амен. Само кај мене не види. Не види, и ова каде та. Каде ќе ги? Само не види. А, и тоа се. Алелуја, алелуја. Одовеске секоја слово со таблоато срце. Ова ќе вела лав Исус, наме. Ова ќе вела не гореше ли нашето срце додека зборуваше? Овие агате. Амен. Ама ов џанлате појавило пе сад странци. Амен. Или Евреите 13-та глава, читинај башо странција. Евреите 13-та глава. 1, 2. 13-та. Оја, од 1 до 2. Братолюбието нека остане. Не го заборавајте гостолюбието, зашто некои преку него, без да знаат, примија ангели на гости. Амен. Вау. Без да знаат, некои примија ангели. Ко ќера Авраам ги рекол непознато. Авраам ги рекол непознато ко ќера. Кај лака, лака на башо. Баше ангелите посетно. Амен. Кај лака. Амен. Кај ало, са, ало, која кава, сеа кава, на пенџе, ни џана, ни пенџе, ова. Ама не знаејќи, примија ангели на гости. Амен. Значи, а не од дел ко само значи ка посетно. Да. Јех манушни искуство и нема. Па ќе вела, ме возинава вртаја, некој вас ја по вас, така не време ив. И мен на керала лаф и ваќе била странцуца, ама дека не време си, не, ваќе прими љубе ко врта. И а чилуке бензинска ваќе била те кинав, ама ов бешта ко врта. Сигате иранѓума те начорома нешто, те скепиташ на муклума, те само муклума. Кога иранѓума, ваќе била најпипиме са сој се на. И возинава панда, ваќе била право, ем пенама ње јек диве, ко вафту ќе е потребно бут. Ја кај чи, ни џармаре, ни пенџармаре. И мухма кате, пено мануш. Паркир ѓабе, а ив, паро ив. Само си клило мануш. Ваќе била ко миг ме аќинге, ваќе била нигде не е тоа. И ме ваќе била мислињум дека пело. Ки прва ми ричула на ни, ни траје, ни ништо на. Глада во врта, ни чула баро ив, ни стапке на, ни ништо, нигде на. Емо сведочини да Свети Дух, на ангели го се. Ангела ги прув. Ангела ги прув. Си осведочен. Амин. О Исус ки пхув, ангела ки пхув, о Свети Дух ки пхув. Амин. Само да тоа спремна, бе. Халелуја. Амен, странци. Родеските базна сум кере, кај со на пенџаре. А не ме гледал. Странец бев, а не ме примивте. Те џана со кере. Родеските тоа секогаш ко молитве спремна. На џана дел сар го објавнал бе, амин. Аврамески дале? Три странци. Три странци. Ама Аврам пенџарган. Амин. Странец. Бев гол. Охо, бев гол. Кор мануша иси нанге ко духо. Откровение 3:17. Бидејќи си гол. Откровение 3:17. Бев гол. Зашто велиш, богат сум и се збогатив и ништо не ми треба. А не знаеш дека си беден и несреќен, сиромав, слеп и гол. Исус паки. Црква. Сами црква си мислена да не барвале ко нешто, силен бур, силен помазание, силен Дух Свети, мануш да поединечно, групно црква. Ама Исус секогаш дихни реалност. Ко срце ќе даде ко прво тано Исус. Ама кога не знаеш дека си гол. Кор мануша иси ревностно. Баш од едно. Значи, о религиозно свето и ревност ќе гнала духовност. Со тоа те разликува така. И ревност, а не духовност. Некој со ревно, ревно, ревно се, ола ќе гнале духовност, духовност, а не духовност, а сад ќе сега те пеле да ги верте. Да. Духовност нешто истрање, ко искушение, ко страдање, баш о Исус. А ревност нешто те маѓа, те сикава со сиклињан, со четињан, со примињан. Е, сад ќе мануша хуларени гордост, се фали на кава, фали на кава, фали не. Готово. На шта да друго. Да. Нешто и друго. И ревност, и духовност. 99% мануша во диметани да и ревност, наместо да Дух Свети. О христијанска заедница, поединечно верники, да и ревност. Едно дела савкенѓа дела не знаеш дека си гол, а гол тано се наето облеке и правда Исусески, се мислам и правда. Ту те џами баја нешто каке. Ту ара со сиклина, ту те нове, ту ќе одел откринува, ту ќе са, ту, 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 ту. А наето и правда Исусески. Значи, не некој Исус во гнату баше по она, ту сам само орудие, ту сам само алати. Да, инструменти, алати, да. А ту занесена ту нешто. Да. Одел појавнува, ма ти си гол, ќе треба опарлеш јам и правда, си ќе треба Свети Дух. А са ко мануши неко Дела на апостолите 18-та глава, и касар личинала са ко мануши. 18-та глава, таро 24-ти, џи ко 26-ти. А некој си јудеец по име Аполос, роден Александриец, човек, шунен сар опишинала река. 18-та глава, Дела на апостолите, таро 24-ти, џи ко 26-ти. 18-та глава. Ова е. А некој си јудеец по име Аполос, родум Александриец, човек, диќа на гласа сар опишинала, красноречив и мощне упатен во писмата, дојде во Ефес, тој беше поучен во Господовиот пат и со својот распален дух и ревност зборуваше и учеше точно за Исуса. Иако го знаеше само Јовановото крштевање, тој почна да проповеда смело во синагогата. А кога чуја Прискила и Акила, го зедоа при себе и му го изложија поточно Божјиот пат. Алелуја. Значи, урадено. Да. Во се красноречиво, ретно. Поучен во писмата, точно ќе го дадат. А кај проблем е религиозно манушенгоро, со ова мислиме, ако ќерде точно, олен дивиска. Ако ќерде точно лафи дари Библија, дури фална па амари доктрина, са точно, аме учинеа точно. Нано проблеми ко точно дали учинеа. Дали ту сеа нанго или урадо, дали сте од Свети Дух или наe од Свети Дух. Дали сте помазани или наe помазани. Сте помазани ќе ќерел тут, од Свети Дух ќе ќерел тут. Ко те искушенија, ко те страдања, ко те проблеми, од Свети Дух ќе ќерела тут. Од Свети Дух утешинела тут. О Исус вика: „Ќе ви праќам друг утешител.“ Ако наe од Свети Дух, ту ќе се, ќе тикни најситно бура ка пере, гелан. Сара десна бе равјал е манушенца. Равјал Андреј. Андреј исто. И ревност. Наe поврзани со Свети Дух, со духовност. Бев го. И о Прискила и о Акила, кај ти урагија за ти мануше. Ја ме која дикаја за ти мануше. Точно. А те осудина. Ако ќе една точно лафи, аме поточно тоа ќе ради. Од друго е поточно. Тоа значи многу равеале, бев гол и ме облековте. Амин. Амин. Са ова го реду, бев болен. Амин. Бев болен. Дали џанеа дека насвалите ко овакава светот, ко мануша, коте со сем амен присутна, коте со џанеа и сем амен комуникација манушенца, коте со насвале, асалки болестија тане за слава Девлески, ама о Дел уџарла амендар. Зарад те прославинел пе. Си насвалипе зарад те прославинел пе Исус. И секогаш амен коте со сем присутна, дикаја насвален, аме мислеа ѓатрела то гол, аме мислеа па насвалило, па бут ала, бут ќерла, бут грешникот. Бут грешникот, ано го судина. А на џанеа дека амендар зависинела те прославинел пе Исус. Кота џанеа дава, Јован 9-та глава, од 1 до 3. Таро прво цитати, џи ко 3, Јован 9-та глава, ќерла: „И кога заминуваше, виде човек слеп од раѓање.“ Короло. 9? 9-та глава, од 1 до 3. „И кога заминуваше, виде човек слеп од раѓање, и неговите ученици го праша: Рави, кој згрешил, тој или неговите родители, та се родил слеп?“ Исус одговори: „Не згрешил ни тој, ниту неговите родители, туку за да се појават Божјите дела во него.“ Аѓа арапски дела. Амен кога дикаја несаво насвалипе, несави болест, кога ја гледа мануша, одма мислеа со греши, ја, кој греши, ја, кој криво, саро, ја. А ова тано за да се пројават Божјите дела, си насвалипе, со амендар уџарено нардо. Тобен. Ама о Дел нашти реагирала додека амен со ова. О Дел уџарла ко по народот, те прославинел пе асавке мануше. Слеп од раѓање, кој греши? Никој, ни мајката, ни таткото. Туку да се појават Божјите дела врз него. Бев болен, ме посети. Е, да. Бев болен, ме посети. Тоа значи. Амен осудинаа за тоа мануше, кај ме насвале. Или мислеа ми дека па од света, ја не мора мануше, не насвале, те мерал. А да сем спремни небески слава. А о Девел нашти преку никаски ќе. Дел уџарла ко по народот. Амен. Веќе насвало, молим ту лески. Слободно положи глас, молим ту лески. Кога на Исусеске молитва, дека ја ка пројавине по чудија, дека моли ту, ќа комшија, комшика, било кој, моли ту. Сакам Исусески кире. Пен искуство во врска со исцеление, ќе моли ту. А ја служине Исусески, кога служине јаверенге. 11-та глава, Јован, Јован, 11-та глава, од 1 до 4. Беше и еден болен, Лазар од Витанија, од селото на Марија, сестра и Марта. А Марија, чиј брат Лазар беше болен, беше онаа која го помаза Господа со миро и ги избриша неговите нозе со својата коса. И така, сестрите пратија до него да му кажат: „Господе, ете, болен е оној кој го љубиш.“ А штом Исус го чу тоа, рече: „Болеста не е смртоносна, туку за Божја слава, за да се прослави Божјиот Син.“ Ко прво тано Исус, соske понекогаш молинена пе, на десина пе чудија. Соske ме џанава манушен, ола мангена да истакнен пи духовност, кога ола духовно, а кога џав ка молинена пе, пинајќе ти скалми духовност. Ако на едно срце и љубов, целосно, значи, 100%, за да те прославинел ко Исусе, за да и љубов е пинајќе ле пралески, не е то лицемерие. Ако и си туко срце те прославинел ко Исус, ем дека чаче мангеа, е прале, а на те скаве ти духовност, не си духовност. О Дел дикела ко срце. Ако ќереа, ѓаре целинел те манче. Љубов. Пази, но, о Исус, акава гради сине ки Јудеја. Претходно Исусе ки Јудеја мангле те мударен ле. О Исус нашља. Нашља да Јудеја. Акна кога шуѓо Лазар насвало, ов пак иранела пе те џал ки Јудеја, ученикија пенела леске: „Абе, нели мангена те мударен ту ки Јудеја, ту пале џаја ко тоа град.“ Ами Исусе движиѓа ле љубов. На никла цена. Движиѓа ле љубов. Вистинска љубов сине ле ко Лазар. Гело, без разлика дали мангена те мударен или на. Кова срце. А сако срце, треба тоа амен. Тучина те сиклова таро Исус. Шајало амен на сако срце. Кога маро животот га преда Исусески. Замисли, мангена те мударен ле? Гело. Дури ученикија да нандино гело, на никла ништо. Исус движино тари љубов, а на таро само докажување. Бев болен, ова значило. Крај на оваа темница. Исаија 61:1. Духот на Господа Бога е на мене, зашто Господ ме помаза, ме испрати да им донесам радосна вест на бедните, да ги излечам скршените срца, да им проповедам слобода на заробените и ослободување на оние кои се во темница. Ослободување на оние кои се во темница. Исаија, која глава? 61. 61. 1. 1. Ослободување на оние кои се во темница. Дали мангаја те служина саке народове се дали ки темница? Читинеа последно стихо која дала ки темница. Јаков 5-та глава, 19, 20. Јаков 5-та глава, 19, 20. Браќа мои, ако некој се отклони од вистината и некој го поврати, нека знае дека оној кој го врати грешникот од неговиот заблуден пат, ќе ја спаси неговата душа од смрт и ќе покрие мноштво на гревови. Амин. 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 На те осудина сваке со нешто таро дело. Те потрудина ме те ирана ле тари темница. Амин. Поради Исус. Бев во темница. И дојдов те помина. Те чхаванге ки годија ко служинаја, која сако начин, бидејќи ќе служинаја Исусески. О Павле, прето о Павле се Савле. Савле џабе, ова читиме. Кас ударила се? Еретикови. Мангела те уништинел црква. Ама кога појавиѓа пе леске Исус, вака: Савле, Савле, зошто ја гониш црквата? Зошто ме гониш? Па не. Ама аџе о Савле црквата, вака: На, Исусе. О Исус на: Зошто ме гониш? Секоја лафи пхендо против и пхендо право. Ова значи на Исусески. Секоја пофалба, секоја служине, баш и пхендо право, ова значи на Исусески. Ама ко прво тано Исус. Амаре шукар дела да поврзиме ке Исусе. Ако Исус не е ко прво тан, са и чучо, са и темница. И ако акава слово ка ала ле рат, таро втора летописи, те медитирина, те променина ме лично, ме коркори поединечно, тогаш ко успех ки црква, ма бил ки шутка. Тогаш народо ко обрати пе ки цел ден. Зашто Исус ко прво тан. На џабе те скалинге амари црква кор врединува, кор помазиме амари црква. На пхенаја ли верува? На пхенаја амаре гревија простиме, амен кобор бештем ко молитве долго, кобор прекрасно молингем, амен прекрасно лафена. Библија велела: простени се гревовите заради неговото име. Значи, са о Исус, кога да цело слава Исусе, тогаш ка рика обоз Исусеско. Дел нека благословува. Амин. Дел нека благословува. Нека благословува.